Европската унија денеска прославува 25 години откако евролидерите се состанаа во холандскиот град Маастрихт за да се согласат околу критериумите со кои унијата се обедини и политички. Со договорот од Маастрихт, до тогашната Европска економска заедница стана Европска унија со заедничка валута и со идеја за европско државјанство. Политичкиот аналитичар од Центарот за европска политика со седиште во Брисел, Јанис Емануидис, смета дека овој договор представувал вистинска пресвртница. It created the basic structures and the basic institutional structures. It put forward cooperation in the area of security, defense, foreign policy. It made progress or established cooperation with respect to justice and home affairs, and obviously the big leap was the creation of the economic and monetary union, which led to the common currency. Договорот беше потпишан по неколку месечни преговори на кои се бараше рамнотежа меѓу земите кои сакаат целосна унија и оние кои беа за полабаво сојузништво. Некои влади имаа проблеми да го одобрат овој договор, но според Емануидис, тие тешкоти не можат да се споредат со проблемите со кои се соочува Европската унија денес, како на пример британското гласање да напушти унијата, порастот на популизмот и миграцијскиот бран. На улиците на Маастрихт, граѓаните велат дека е необходна поголема работа за натамошно зближување на Европската унија. Less attention to the bureaucracy and those things and more to what is good like peace. It's originally established for peace in Europe and we have it now for 70 years or something. So that's a good thing. Вели студентот Жан, со кого се согласува Жан Пол, жител на Маастрихт, кој вели: What is my meaning of Europa? That Europa steeds meer nodig is. En dat we eigenlijk te veel afdrijven van elkaar en dat maakt me erg veel zorgen. Кога европските лидери го усвоиат договорот од Маастрихт, Европската заедница имаше 12 членки. Таа денес има 28, а 19 од нив го користат еврото како заедничка валута. Домаќин на подпишувањето беше тогашниот председател на Европската комисија Жак Делор. Годините што следеа беа исполнети со долготрајни дискусии за тоа кој може да влегува или излегува од унијата, како ќе се вика заедничката валута и како да се стегнат дефицитите во земите членки. Самата валута е родена на 1. јануари 1999 година, кога девизниот курс на 11 земји членки беше фиксиран за еврото, иако самото пуштање на банкнотите и на монетите се случи 3 години потоа.